Договор со приватна фирма за јавно-приватно партнерство за промена, модернизација и одржување на уличното осветлување во Штип е склучен за 15 години, а сепак граѓаните се движат во темница. За проблемот е известен и новиот градоначалник на Општина Штип Иван Јорданов и директорот на јавното предпријатие Стипион Игор Евтимов. И двајцата најавија дека проблемот ќе биде решен за еден месец од денеска. Во една ваква околност, кога граѓаните имаат потреба од подобрување на уличното осветлување, од моја лична страна го замолив и покри тоа што не е прецизирано во самиот договор како негова обврска, да се отклонат сите дефеци, да се направи времено промена на светилките кои што не ги осветлуваат улиците во Штип и на тој начин граѓаните да бидат позадоволни. Јас се надевам дека во временска рамка од еден месец од сега, поголем дел од светилките, односно од уличното осветлување, ќе биде комплетно променето. Граѓаните на Општина Штип имаат можност да пријавуваат проблеми со кои се соочуваат за новата локална власт да може да им излезе во пресрет. Еден од проблемите кој веќе е констатиран е токму уличното осветлување. Најчесто од проблемите со кои што се соочуваме во овој период се проблемите од јавното осветлување. Мислам дека Штипската јавност веќе е запозната дека има склучен договор претходното раководство на Општината Штип со јавно-приватно партнерство со еден економски оператор. Ние овие денови, односно откога стапив како директор на јавното предпријатие, постојано сум во координација со економскиот оператор и можам да кажам дека од денес и утре ќе бидат санирани сите оние проблеми кои што ќе бидат пријавени, барем така бев известен јас, и во многу брзо време, како што бев известен до петок, ќе биде отворен и посебен телефонски број, односно од оние бесплатни телефонски бројови 0800, кој што телефонски број ќе биде залепен на секоја бандера која што ќе биде сменета од страна на економскиот оператор. Во оваа прилика Јорданов ги повика граѓаните и понатаму да продолжат да ги пријавуваат своите проблеми. Истовремено повика на трпение и разбирање од страна на Штипјани, бидејќи во најкраток можен рок осветлување ќе добијат.